Додека ВМРО мисли, СДСМ ќе изгради. Партискиот претседател на Комисијата за образование и наука Петар Атанасов вети изградба на студентски дом во Штип. И по 9 години од формирањето на Универзитетот Гоце Делчев, власта нема решение за сместување на студентите. Груевски и повеќе министри за образование со години зборуваат и ветуваат изградба на некаков студентски град во Штип. Од тоа ветување нема ништо. Секојдневието на над 200 студенти и средношколци од регионот кои живеат во државниот студентски дом Браќа Миладиновци се мувлосани ѕидови, стар и искршен инвентар, санитарни јазли под секој стандард, студ и еднолична храна. Новиот студентски дом СДСМ го вети до крајот на 2017 година, а до тогаш приоритет биле доедукацијата на студентите и наставно-научниот кадар. Ние ќе работиме на подигнување на квалитетот на студиските програми, на меѓународната мобилност, затоа што на нашите студенти и професори им е потребна поддршка за да ги достигнат сите оние стандарди кои европските универзитети ги имаат. Каде беше СДСМ кога правевме универзитет, возвратија од ВМРО? Голема е иронијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кој во 2007 година беше најголемиот противник на основањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, квалификувајќи го како непотребен проект за вдомување партиски кадри, а денес ветува поддршка за негов развој и изградба на студентски дом. За волја на вистината, овој универзитет е една од најбрзо растечките високообразовни установи во земјата и се наоѓа на второто место на националната ранг листа со универзитети, изготвена согласно критериумите на Шангајскиот Џиао Тонг универзитет. Паушалните соопштенија на СДСМ полни со лаги и манипулации со цел да се дискредитира работата на Министерството за образование и наука нема да не спречат да продолжиме со имплементација на развојната стратешка политика за подигање на атрактивноста и конкурентноста на високото образование и квалитетот на студентскиот стандард. Стои во писмената реакција на ВМРО-ДПМНЕ.